Аргумент плюс, велам добар ден за професорот Дејан Трајковски на Техничкиот факултет од Битола. Ве вклучуваме од Битола. Добар ден, професоре. Добар ден. Добар ден. Да, ви благодарам за прифатената покана. Малку денешниот разговор, ова интервју, сакам да го насочиме кон инфраструктурните проекти, но една оценка ваша, вие сте професор, сте од таа фела. Денеска во Европскиот парламент беше усвоен извештајот за напредокот на Македонија 2025, уставни измени, се нотираат слабости во реформи, во судство и така натаму, медиуми и сето тоа, но во делот каде што се охрабрува земјата, каде што се поздравува, е токму реализацијата на патничките и железничките коридори. Стана многу актуелни изминативе денови, дури јас како новинар, кога се подготвував за оваа емисија, ми беше навистина тешко кој коридор до каде, која железница, патна делница и така натаму, секојдневно говориме за коридорите. Навистина ли се толку важни овие инфраструктурни позиции за европската перспектива на државата? Најголемата трагедија на македонското стратешко планирање не е само тоа што се носат мегаломански и нереални планови, кои звучат добро единствено на пресконференција и добри за фалење од разни странски фактори. Току проблемот е што тие се носат со политички одлуки без пред тоа да им претходи некаква економска физибилити студија, главен изведбен проект, обезбедено финансирање. Значи, тука овие наши сите инфраструктурни проекти се проблематични по 4 точки. По однос на нецелисходност, во однос на неисплатливост, во однос на мало влијание врз БДП-то на земјата и конечно големо влијание на јавниот долг. Било кој од овие проекти да го земе, започнувајќи од автопатиштата на Бехтел-Јенка, преку предложената брза пруга на коридор 10 па до проектот коридор 8 од Албанија до Бугарија, кај сите овие проекти ние забележуваме една голема нецелисходност и неисплатливост. Да, професоре, позициониравте 4 работи кои, ќе ги кажам како проблематични позиции, кои заслужуваат општествена дебата. Во контекст на ова што го говорите, бидејќи ние овдека зборуваме за финансирање на инфраструктурни проекти, кои се мерат во неколку милиарди евра. Тоа се јавни пари што треба да ги обезбедиме. Ајде едно по едно, најпрво ќе се обидам да издействам една ваша проценка, економско, технички, политички, во однос на последната најава лично од премиерот. За 10 години оваа држава ќе види инвестицијски циклус од 10 милиарди евра. Пред се е многу битно да видиме дали се тие потребни сите проекти, дали навистина државата има од нив потреба. Еве, например, да ги разгледаме прво пругите, железниците. Еден податок само за почеток. Вкупниот промет на стоки во 2024 година со железници во Македонија изнесувал 0,858 милиони тони. Од тоа 0,39 милиони тони во транзит. Во исто време, прометот во патен сообраќај со камиони изнесувал 82,8 милиони тони, а во 2025 година имавме дури огромен скок на 103,6 милиони тони. Тоа значи дека железничкиот сообраќај е практично сведен на ниво на статистичка грешка. 120 пати е помал прометот во железничкиот сообраќај отколку во патниот сообраќај. И сега кога нас ти се кажува од нашите власти дека кинескиот оператор Коско ќе донесел тука свој промет, дека тој ќе се зголемил петкратно, треба се знае дека петкратно зголемување на ништо е повторно ништо, бидејќи од 0,39 милиони транзитен промет во 2024 година, петкратно зголемување ќе не донесе до 2 милиони тони. А точката на нулта профитабилност на македонските на МЖ инфраструктура изнесува некаде околу 4 милиони тони.
Се што е под 4 милиони тони ви носи само поголеми трошоци отколку приходи. Значи, едноставно немате никаква оперативна одобивка од која вие можете потоа да ги враќате, да ги отплатувате тие ануитети за тие кредити. Еве конкретно за брзата, да? Во овој дел еве го спомнавте овој товарен карго собреќе, како да го кажеме, минатава недела имаше изјави токму на оваа тема, например дека, како рече министерот Најдоц, на следниот викенд ќе биде оперативна линијата која оди од Драчево до Миладиновци, тоа е практично обиколницата на Скопје, карго обиколница. Како да препознаваме дека се прават некои обиди, секако подобро од минус е да сме во некој плюс. Говориме еве конкретно во случај за 2 железнички предпријатија кои се во константна загуба, да кажам, се на должничка листа на Министерство за финансии. Дали е доволно барем нешто да направиме за да ја промениме оваа слика? Не може, едноставно нема тука промет доволен. Таа пруга практично на никого не му е потребна во Европа. Иако ни се кажува дека 7 земји од таа пруга ќе имаат бенефит, фактички освен Македонија, Србија и Косово, на никој таа пруга не му е потребна. Затоа што, например, за Централна Европа, за Унгарија или за Австрија, кои се спомнува како одредени нејзини корисници, ти имаат пристаниште во Трст, Монфалконе и во Риека, а оттаму имаат низорамен терен, двоколосечна пруга, преку која стоките стигнуваат за 2 часа до Будимпешта. Нема никаква логика едноставно стоките ние да ги возиме од Пиреја или од Солун преку цел Балкански полуостров, кога за 3 пати помала цена со бродски транспорт стоките стигнуваат до овие пристаништа длабоко во Јадранско море и потоа многу брзо стигнуваат до Будимпешта, односно до Централна Европа. Освен тоа се гради паралелен коридор 4 помеѓу Романија, Бугарија и Грција. Тоа кажува дека Европската Унија има јасна цел целиот товарен транспорт да го пренасочи низ преку сопствена територија, односно да ги заобиколат овие балкански граници со земји кои не се членки на ЕУ. Значи, иако тој коридор е за околу 110 километри подолг отколку нашиот во коридор 10, едноставно побрзо ќе стигнуваат стоките бидејќи нема такви задржувања за царински процедури. И конечно тука е во прашање политичка одлука. Тие одлучиле да возат преку нивна територија и не сакаат да имаат работа со нашите земји. Кај нас, знаете, однопаку се поставуваат работите. Кажуваат како нашата идеја, коридор 10, да е толку профитабилен, толку добра идеја, па тие сега нас не копираат, па сака да направат свој коридор. Вистината е сосема поинаква. Тие го прават и ќе го направат, бидејќи градат со 75% грант од ЕУ, а ние со 0% грант, дури со дополнителна премија, гарантна премија кон британскиот UK Export Finance, треба толку многу да се презадолжиме, а од друга страна немаме никаков промет, никакви приходи после трошоци, од кои би се отплатувал ануитетот. Еве конкретно за брзата пруга. Брзата пруга, според некој идеализирано сценарио, би чинела околу 2 милиарди евра. Друго е прашање што јас сметам дека по 3 милиарди нема да чини. Меѓутоа, кредит, ако го одземеме сопственото учество од околу 150 до 200 милиони, кредит од 1,8 милиарди евра би имал, доколку се оди на најдолг период на отплата од 22 години, би имал годишен ануитет од 199 милиони евра. И сега, приходите моментално на МЖ инфраструктура се околу 4 милиони евра. Дури со зголемување на 2,5 милиони тони, тие може да стигнат некаде само до 10 милиони евра. Ако ги одбиеме трошоците, моментално ние имаме трошоци 13 милиони евра, значи дури ни со тој промет ние не можеме да ги покриеме трошоците со постојачка, значи пруга, стара пруга, а камоли да враќаме ануитети за нова пруга. Тоа е неодржливо едноставно. Тој кредит не може никогаш да се врати. Туку само ќе расти се повеќе и повеќе, односно државата ќе мора да зема нови кредити за да го рефинансира стариот долг. Професоре, да застанеме овде кај проектот брза пруга. Еве да кажам, сосема случајно го договоривме овој разговор за денеска, без да го преюдицирам податокот, дека, например, утре во Солун најавена е средба на високо ниво Македонија, Грција, Косово, Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина, Хрватска,
токму околу железничкиот коридор. Околу брзата пруга сакам две работи, односно три. Финансирање, коридор 4 што е најавен и исплатливоста. За исплатливоста веќе вие говорите. Владата имаше јасна позиција кога го најави овој проект. Па дури веќе дадам податок, последната информација е дека дури на есен, ова есен, може да почнат градежните работи, бидејќи во јули треба да се исцрпат процедурите за студии, анализи и така натаму. Значи, владата е на позиција чиста дека ќе ја гради оваа брза пруга. Јасно е дека финансирањето, например, ќе биде преку, како го велим, овој британски кредит. Ние пари немаме за еден ваков мегапроект. Па немаме. Видите, ние кога би имале вишок на буџетски приходи, можеме да си дозволиме финансирање на такви проекти кои евентуално имат некаква социјална корисност, ајде да се согласиме да вложиме во такво нешто. Меѓутоа ние немаме. Примерни се автопатиштата на Бехтел-Јенка. Владата се обиде со буџетските приходи, со редовно буџетско финансирање, со некои транши од 200 милиони евра годишно, да го финансира тој автопат. Меѓутоа, кога погледна во празниот буџет, сватија дека не можат ни тоа да го направат, па еве сега земат кредити од комерцијалните банки. Истото ќе биде и со пругата. Едноставно, знаете како, со политичка одлука, вие можете да кажете дека ќе започнете да градите и в година или дека ќе завршите по 5 години, но основното праша е дали тоа вас ви треба, односно дали е исплатливо. Гледаме дека не е исплатливо, разбирате. Не можете да ги покриете трошоците на работењето со 2,5 милиони тони ни на постоечка стара пруга, а камоли нова пруга. Не можете вие, дури со доволен промет, еве да имаме да речеме 5 милиони тони промет годишно, па да ни останат 1 до 2 милиони евра годишна добивка пред амортизација и камати, не можете вие да враќате ануитет од 200 милиони евра годишно. Не е исплатливо, тоа е невозможно, разбирате. А освен тоа ви кажувам, железничкиот сообраќај моментално е 0,8% од вкупниот сообраќај во Македонија. Дојде сосема друго време, камионскиот транспорт е флексибилен, тој врши достава од врата до врата. Вие со железница ја немате таа флексибилност. Освен тоа, зошто би го граделе, зошто би се задолжувале ние за нешто, од што немаме корист? 46% моментално е транзитен сообраќај. Ако се зголеми петкратно транзитот, ќе дојде некаде 80-90% да биде од транзит. И сега, ако ние од тој значи треба да градиме за странски компании, а од друга страна тоа не ни носи нас никаков профит. Тоа е прашањето зошто ние воопшто би го градели, разбирате? Добро, професоре, да ве прашам, навистина јас себе пробувам да видам ова оправданост и исплатливост на едни вакви мега зафати. Ако ги нема, говориме зошто ги нема. Ако ги има, еве отвараме дебата да ги проблематизираме. Министерот за транспорт, вака вели, го спомнавте вие, коридорот 4, тоа е железнички нели коридор, преку како беше Будимпешта, Букурешт, Софија, до Солун, Атина, како траса, министерот Николовски вели, ќе го пресретнеме, бидејќи нашиот план е брзата пруга да биде готова до 2031 година, а овој коридор би требало негде да почне со изградба за 2 до 3 години од сега. И сега прашувам, ако не разговараме за брза пруга, не е секогаш можеби исплатливоста во сообраќајот и ќарот од сообраќајот во железницата. Самата наша геостратешка позиција, да не останеме никој, како велиме, слеп од црево овде на Балканот, одсечени, без коридори. Да, но ние не сме слеп од црево, ние имаме пруга, разбирате, но ние едноставно немаме промет, немаме потреба од поголема пруга. Тоа е навистина наивно, наглава поставено резонирање, дека ние ќе ги предухитриме нив, ќе ги испревариме, па ќе направиме побрзо ние пруга од нивната, па тогаш тие со трчање ќе дојдат со нивните стоки кај нас. Не, ти имат донесено политичка одлука. Освен тоа, нивната пруга е во стартот уште поевтина, бидејќи со 75% грантови градат, а ние немаме ни 1% грант. Не е само уште еден, да го разгледаме третиот аспект на
на овие инвестиции. Тоа е малото влијание на БДП. Често пати се кажува дека овие мега проекти, мега инвестиции ќе имаат влијание на домашниот БДП. Меѓутоа во случајот со пругата, па и со автопатиштата, имаат минимално влијание. Зошто? Затоа што при изградба на пругата, речиси се доаѓа од увоз. Од увоз доаѓаат дури железничките шини од фабрики во Австрија. Од увоз доаѓаат електричните столбови, трафостаниците. Од увоз доаѓаат сигнално-сигурносните уреди. Од увоз дури ќе дојде и работната рака во најголем дел. Од дома ќе биде единствено кршени од камен, но тоа учеството негово ќе биде, според моите пресметки, не поголемо од 350 до 400 милиони евра во вкупниот износ од 2 милиарди евра. Значи, од тие 2 милиарди евра, ние ќе земеме кредит за да го билдаме БДП-то на Велика Британија, на Австрија, на Германија, на други земји, а ние самите од 20 за 400 милиони евра. Разбирате? Значи, никакво нема оправдание ни од аспект на раст на БДП. Не го оправдува едноставно. Добре, професоре, кој е мотивот тогаш да го препознаеме за пак остануваме на брзата пруга, па следно прашање сакам околу патничките коридори. Кој е мотивот да влеземе во една вакво должничко сценарио, велимо најдобра варијанта 2 милиарди евра, ке подразбира можеби покренување на домашна работна сила, домашни компании, и тоа да го земеме како учинок во економијата, така, ангажирање на домашни ресурси, работна сила и домашни компании. Но тука, ви реков, тука е проблемот, што ние повеќе од 20% од вредноста на проектот нема да биде од домашни, сето тоа ќе биде од увоз. Тоа е тешко зависно од увоз, почнувајќи од железнички шини, од електрификација, од сигнално-сигурносни, се буквално се е од увоз, освен кршени од камен. Разбирате, никакво влијание нема на домашниот БДП. Само ќе се задолжиме за да го билдаме странскиот туѓиот БДП. Да. А долгот ќе ни остане за секогаш, долгот, разбирате. И освен тоа, поентата е, значи, Македонија доколку инвестира, мора да инвестира во проекти кои што се брзо повратни, кои ја враќаат инвестицијата. А тоа се проектите во енергетиката. Бидејќи ако градиме ние електрични централи, на пример, од проектот Вардарска долина, па нека биде и Чебрен, таа самата себе се исплатува за некои 13 години. Значи, тоа нема да представува товар на буџетот и на идните генерации. А овие проекти се чист товар. Значи, дури неправедно е да се наречат инвестиции, бидејќи инвестицијата има поврат. Овие најдобро е да се наречат трошок, непродуктивен трошок, бидејќи вие фрлате пари, трошите за нешто што потоа не ви враќа ништо. Дури тој раст на БДП од 400 милиони евра што ќе биде навложени 2 милиарди евра, имате 400 милиони само раст на БДП, тој ќе биде само додека трае изградбата на пругата. Во оној момент кога ќе заврши изградбата, немате поврат и нема потенцијал за раст, а кредити ќе ви останат за секогаш. Добро, професоре, па логично ќе биде да ви го поставам прашањето како тогаш овие земји што ги набрав од коридорот 4 би имале економска исплатливост за да влезат во таква инфраструктурна приказна? Па веќе реков, Бугарија, Грција, Романија градат со 75% ЕУ грант. Кога ние би биле членка на ЕУ и ние би добиле 75%, па 2 милиарди, со милиарди и пол грант, ние би можеле со 500 милиони лесно да ја изградиме таа пруга. Меѓутоа, вака на нас се товарат од цели 2 милиарди. Но тоа не е се. Бидејќи коридорот 10 е само капка во морето. Тука е многу уште поголем проблем коридорот 8 од Албанија за Бугарија. Бидејќи тука гледате сега една делница од само 24 километри од Крива Паланка до Деве Бајер ќе чини околу 560 милиони, а целата траса од Куманово до Деве Бајер ќе чини 810 милиони евра. Но бидејќи немаме никаков ние промет со Бугарија, имаме многу мал дури и патен промет. Тоа се буквално фрлени пари. Ако не направите вие коридор од албанска граница, од Ќафасан до Скопје, таквиот коридор од Скопје до Деве Бајер, Бугарија не ви значи ништо. А за да направите вие коридор комплетен од Ќафасан до Скопје, ви требат уште најмалку 2 до 3 милиарди евра. И овие 2 до 3 милиарди евра на коридор 10, згодемени за каматите, тоа некаде доаѓа околу 9 милиарди евра. Ако тоа го поделиме на 1,8 милиони жители, односно околу 450.000 семејства, тоа значи дека нас владата сака да не заборчи, секое семејство да го заборчи, да го задолжи за 20.000 евра
за нешто од што никогаш нема да види никаква корист и нема да може никогаш да го отплати. Туку ќе мора во недоглед да зема нови и нови кредити за рефинансирање на старите кредити. Дали исто го мислите, професоре, се извинувам, и за патничките коридори, вака да појаснам. Го спомнавте вие Бехтел и Енка. Неодамна владата најави 250 милиони веќе го зема како заем за Бехтел и Енка, откако беше откажано финансирањето. Сега владата го презема, нели, преку јавното предпријатие за државни патишта. Земена е сума за финансирање, овие 250 не се, туку планот е годишно по 250 милиони да се алиментираат за проектите, односно патиштата од Бехтел и Енка. Кичево, Охрид, Ексим банка нели откажа, повторно ние земавме заем од домашни извори, владата зема, значи таа се појавува како финансиер и на овие автопати, на Бехтел и Енка исто така, се ова заеми, се ова кошта, значи не се само главници, тука имаме и камати. Така, значи гледаме, тоа ни е доказ дека владата, односно државата, нема капацитет од редовните буџетски приходи да финансира вакви проекти, па мора да се задолжува. А кога тие проекти немаат поврат на инвестицијата, тие никош не можат да се отплатат. Туку ќе морате да земете се нови и нови кредити за да ги рефинансирате. Но еве исто така, проектите на Бехтел и Енка се многу губитни. Тоа го знае нашата влада. Оваа гарнитура пред доаѓање на власта самата тврдеше дека тоа е криминален договор. Зашто се работи? За да биде еден автопат исплатлив, потребно е да имате некој минимален сообраќај. Конкретно, за нека нормална цена на автопат, тој минимален сообраќај, така да речен просечен годишен древен сообраќај, изнесува околу 20 до 20.000 автомобили. А ние на патот Битола Прилеп имаме околу 4900 возила, просечен годишен древен сообраќај. Така што ние би морале патарините да ги зголемиме трократно од сегашните, да имаме трократно поголем промет во број на возила, за по 30 години евентуално да се исплатат тие патишта сами од себе. Но тоа знаеме дека е невозможно. Ниту патарините може толку да се кренат, нити да имаме толков промет од некаде. Значи, и освен тоа, проектот е прескап. Значи, не 22.000, според моите пресметки, произлегува дека некаде 29.000 автомобили би требале да имаме ние просечен годишен древен сообраќај за да се исплати. А ние, реков, имаме на патот Битола Прилеп само 5.000. Дури најпрометниот пат Тетово Гостивар има околу 9.000 возила. Но што направија тука? Доколку сакале нешто да направат, подобро да направиле тунел под стража, па да се растовари сообраќајот. Вака прават патишта каде што веќе имало и автопат Тетово Гостивар. Битола Прилеп имаше убав широк пат од 7,5 метра ширина. Убав широк пат имавме и од Струга до Ќафасан со 3 ленти. Сето тоа нас не ни е потребно. А додека, например, тоа што ни е потребно, тунел под стража и понатаму ќе остане нерешено. Значи, сето тоа се прави ад хок, само со политички одлуки, без никакви пред се економски физибилити студии. Што се однесува до техничките физибилити студии, тие се прават. Денеска, знаете, во градежништвото се е можно, се е изводливо, се е физибилно. Меѓутоа, економската физибилност е главното прашање, што гледаме кај нас никој не ја проверува. Ова е единствен пример во светот. Прво да се доси политичка одлука, па потоа да се прави физибилити студија, наместо да биде обратно. Прво врз основа на физибилноста се одлучува дали ќе се донесе политичка одлука. Знаете што, професоре, ве слушам, веројатно предпазливоста на сите нас е поради структурата на финансирање на овие проекти. Во моментов во Грција, во повеќе наврати кога еве во близина нели на Солун поминуваме, се враќаме, буквално воздушно паралелно се градат автопати, не знам, можеби е тоа и дел од тоа и железничка траса. Значи над постоечките патишта кои имаат форма и тежина на автопати завлеснели на полуостровот, буквално веќе неколку години во воздух се градат надвозници и автопати. Веројатно тоа не е само буџетирање од буџетот на Република Грција, тука се и европски фондови. Моето прашање, се изложуваме на вакви заеми, не велам дека ние не треба да имаме достоинствен пат до туристичкиот Охрид, знаеме низ каква голгота сме поминувале, додека да допатуваме до Охрид потешко, отколку да напуштиме граница во некоја соседна земја.
требаше да имаме достоинствен пат. Видовме Кичево Охрид што се случи, колку е 12-15 години, сега мислам 29-та е или 28-та таргет за завршување на автопатот. Треба овие граѓани да имаат достоинствени патишта на кои нема да ги кршиме колите и сето тоа малку по малку придонесува да имаме поквалитетен живот сите ние. Но прашањето е ова што го велите финансирање. Дали ние во моментов имаме јасна финансиска карта за тоа со кои пари, од каде, што финансираме. Британскиот кредит си го зборуваме, ама еве уште пари не се повлечени, а велиме таму ни се гарантирани 2 милиарди. Бехтел и Енка, кредити домашни заеми, Кичево Охрид да се доврши, банкарски гаранции, јавно предпријатие, домашни банки и така натаму. Каде се во оваа приказна европските фондови? Да, токму тука е, значи, уште еднаш да се вратиме на главниот проблем. Се нема никаков финансиски план. Ние велиме сакаме да имаме патишта, но тука не мораше да биде дури ни автопат, бидејќи по ниту еден критериум Скопје Охрид нема, рековме, толкав промет на возила за да биде оправдан изградбата на автопат. Сосема доволен ќе беше експресен пат, како сега, например, од Фариш до Градско. Тоа е сосема доволно. Или патот Битола Прилеп, широк 7,5 метри, сосема доволен. Разбирате, кога вие немате пари, не можете да се луксузирате, да се расфрлате со пари. Друго прашање ќе беше ако ние имавме некаков буџетски суфицит, па да решиме сега да ги вложиме парите во нешто. Но ние немаме. Разбирате, а Грција, како што спомнавте, таа со 75% европски грантови. Но и таа не треба да ни биде позитивен пример. Знаете вие, Грција е задолжена со преку 100% од нивниот БДП. И тоа нивното нема добро да заврши. Да, впрочем, тие банкротира, една од причините беа токму заемите за инфраструктурни проекти, освен 13-та плата, 13-та пензија, беа токму и големата изложеност во инфраструктура, но да подсетиме дека Грција беше во криза, ама повторно со европски пари беше санирана и извлечена од таа криза. Токму тоа, а Македонија го нема тој бафер, значи ја нема таа сигурносна мрежа во која што може некој да ја спаси. Разбирате. Ние не сме во иста позиција со Грција. Уште еднаш да повторам, Македонија треба да инвестира, но исклучиво во брзо повратни инвестиции. Значи инвестиции кои носат поврат, а не во трошок. Електричните централи се носат поврат, а автопатиштата и пругите носат трошок. Да. Ние, нашите власти, имаме прилика да видат дека ние останавме без струја. И сега наместо да го решаваат тој проблем, да градат обновливи извори, тие сега увезуваат струја, уште се надеваат на некакво продолжување на векот на рек со помош на јаглен, иако тоа е слепа улица која никаде не води. Ние моравме прво со тоа прашање да се зафатиме. И ќе ни се исплатеше, додека овие инфраструктурни проекти во сообраќајот се едноставно трошок. Воопшто тие не се ни инвестиции. Да, вашиот колега од Правниот факултет во Скопје, професорот Узунов, во вестите кај колегата Владимир Тевчев, токму даде една ваква слична оценка дека имаме концентрација на инвестициите, концентрација во смисла на инфраструктура, немаме дисперзија на инвестициските активности. Еве ова што го велите професорот, освен енергетика, вели технологија и други форми на развој, на додадена вредност, кои ќе донесат поврат, како се вели, на едно вложено евро, барем 2, едно за да се врати кредитот, друго да остане во самата економија. Се отвара дебата легитимна, пак ќе кажам, бидејќи зборуваме за милиарди евра, тоа се пари на граѓаните, кои сите ние ќе треба на некаков начин да ги вратиме и да ги отплатиме, да ги сервисираме. Да, а како ќе ги вратиме кога нема поврат? Единствен начин ќе биде да земаме нови кредити за да рефинансираме стари кредити, но тоа е недомакинско однесување. Така не се гради држава. Значи, уште еднаш повторувам, решението е вложување во брзо повратни инвестиции, тие кои сами се исплатат. Доколку би ја граделе Вардарска долина, од неја би можеле дури да се дислоцираат и железничките колосеци на должина од околу 79 километри и да се исплатат самите од произведената електрична енергија. Вардарска долина со низините 1309 гигават часа годишно производство на електрична енергија би се исплатила без железничките колосеци за околу 10,5 години, доколку се отплатуваат и железничките колосеци за околу 13 години. За 22 години, значи додека заврши враќањето на кредитот, не само што ќе биде вратен кредитот, туку околу 800 милиони евра ќе ни останат чист профит. А од тој момент понатаму, растоварени од ануитетите, профитабилноста
нагло расте, така што во наредните 70 години околу 28 милиарди евра би донел проектот Вардарска долина. Тоа така треба се размислува, значи преку поврат, cost benefit, а тука немаме никаков cost benefit. Немаме ни социјална корисност, како што рековме, на овие патишта. Да, ова се проекти кои никаква корисност. Да, проекти долгорочни, кои бараат работа или на терен, некој период од 5, може би и повеќе години, мандат повеќе од мандат регуларен на една влада, па дури потоа да почнат нешто да испорачуваат како додадена вредност. Професоре, ви благодарам, 30 на минути разговор, актуелна тема, реков сосема случајно, барем според најавите утре во Солун, регионот, министрите заседаваат на овие теми инфраструктурни, ќе видиме можеби нешто ново ќе донесе денот. Јас во овој дел ви благодарам за разговорот, Дејан Трајковски. За јавувањето. Се надевам дека повторно ќе дискутираме на овие теми. Секако ќе дискутираме, да. Околу дата центрите и така натаму, меѓутоа сите тие проекти имат еден ист проблем, тоа е малата додадена вредност која останува во домашната економија, но тоа е сосема друга тема. Може ли друг пат? Да, но крајната цел е на секоја инвестиција да го видиме ефектот врз бруто домашниот производ, нели? Тоа е крајната цел. Инвестицијата да го крене стандардот. Да, тука немаме. Ниту со овие транспортни проекти, ниту со дата центрите не имаме, но тоа бар една пообсежна анализа. Да, дата центрите денеска исто така беа тема на партиско препукување, но ќе оставиме повод и причина за некое друго видување со вас. Дејан Трајковски, професор на Техничкиот факултет Битола. Ви благодарам, професоре. Ви благодарам и вам. До гледање. Пријатно. Да, почитувани, со ова завршува овој информативен појас. Од мене пријатно. Вечерва во анализа ќе гледате.